Благодарам на можноста, претседателе. Колега Мисовски, тебе сѐ ти е простено од членството на ВМРО-ДПМНЕ и колку и да не навредуваш, согласно твојата заслуга во 2006 година ВМРО-ДПМНЕ да дојде на власт, така што колку и да не навредуваш, колку и да зборуваш против ВМРО-ДПМНЕ, членството те поддржува и апсолутно тоа нема да не тангира до нас. Знаете ли што е дно дна, како што вие велите? Дно дна е додека луѓе, млади, ја бранеле државата и гинеле на фронтовите, некој кој што бил син на градоначалник да лажира здравствена документација и да не се јави во војска. Тоа е дно дна. Знаете ли што е дно дна? Тие со тогаш стекнат на лажен начин, со криминал, со фалсификат црвен печат, сега да се носители на високи државни функции и премиери, а другите кои што ја бранеле таа држава да умираат пред болници во Прилеп. Тоа е дно дна. И ние исто така, господине Мисовски, не знаеме зашто Ковачевски не служил војска и бараме информација, не да зборуваме за неговата здравствена состојба, фала му на Господ, го гледаме во супер здравствена состојба, бараме да зборуваме како еден премиер на држава лажирал здравствена документација за да не оди во војска. Да зборуваме за корупцијата, да зборуваме за системот кој што е трул. Ние за тоа бараме да зборуваме, колега Мисевски, не за здравствената состојба на премиерот Ковачевски. Колега Петрушевски.